Почна кадровското разрешување на кадрите од Алијанса за албанците кои застанаа на страната на Таравари. На вечерашната владина седница се разрешени Буја Реабази од функцијата директорка на Пошта на Македонија и Газмен Табдија од позицијата директор на Агенцијата за странски инвестиции. Тоа за министерот за информатичко општество е фрлање на масло во огнот од страна на ДУИ, бидејќи кадровските прашања првин треба да се синхронизирани на ниво на владината коалиција, а потоа евентуално да се најдат на владина седница. Министерот Кренар Лога, кој е на страната на екс-председателот Зијадин Села, не бил на седницата, но за гласале двајцата заменици министри од редовите на Алијанса, Тиронја Јага и Вјолца Бериша. Алију, како надлежен министер за такви прашања, не е консултиран. Артан Груби, тој е што одлучува. Артан Груби одлучил заедно со колеги, за жал, од нашата политичка партија да се разрешат и најверојатно ќе продолжат да разрешат тоа што можат. Тоа што нема да можат, најверојатно ќе се мачат повеќе или ќе пробат по други методологии и пристап. Оставка од нас нема да има, така да ако има други можности и методологии, нека пробат. Тоа значи дека очекувате? Да, дали очекувате? Имаат ли 61 пратени? Не знам, ќе видиме. Нека пробат. Алију и Меджити немаат намера да си поднесат оставки, одлуката на кадровската комисија од Алијанса, која вечерва побара и нивно разрешување, ја сметаат за нелегитимна. Алијансата за албанците нема крило, значи една единствена, има легитимни органи, има легитимен председател кој се вика Арбен Таравари. Тој е легитимен председател на партијата. И ние сме, значи како активисти на Алијансата за албанците, двајца министри што кажавме веќе, вие не следевте овие 11 месеци, најверојатно ова влада не е научена да види министри кои навистина имат успех. Министрите се пожалија дека сите нивни барања вечерва се одбиени, меѓу кои се и точките за покачување на платите за медицинските сестри и за останатиот здравствен персонал, подпишување на колективен договор за вработените во Министерството за здравство, колективен договор за клиниката Козле, одлука за паркингот во клиничкиот центар и многу други. На министрите вечерва не им беше дозволено да дадат изјави во владиниот пресцентар, надвор останаа и новинарските екипи со образложение дека пресконференцијата не била најавена.